Млада месечина на 16 мај 2026 година во знакот Бик, на 25-тиот степен и 58 минути во близината на фиксната ѕвезда Алгол. Секогаш кога имаме една млада месечина, имаме можност нешто ново во нашиот живот да започнеме. Во овој случај тоа ќе биде поврзано со нашите финансии, со нашиот систем на вредноста, со нашите ресурси, таленти, потенцијали и секако нашата финансиска сигурност. На кој начин создаваме добри финансии? Е сега, фиксната ѕвезда Алгол во класичната астрологија е една фигура која што е претставена преку главата на медуза. Значи, тоа е една деструктивна енергија која што може да донесе со оваа млада месечина еден голем страв, бес, значи една емоција која што може да не исплаши. Може би од губење на финансии. Е сега, што е битно? Да видиме кој е владарот сега на оваа млада месечина и ја гледаме Венера во знакот Близнаци. Венера во знакот Близнаци има добар контакт со Марс во знакот Овен. Венера во знакот Близнаци сака да не инспирира на еден доста, да постанеме флексибилни и да комуницираме на еден доста лесен начин. Значи, само преку една добра комуникација, без никаков страв дека нешто можеме да изгубиме, ќе можеме тој внатрешен демон во нас што го имаме да го совладаме. Добра комуникација, пробудете го во вас тој женски и машки пол, таа женска и машка енергија што сите ние во нас ја носиме, за да можете тој внатрешен демон да го совладате. Со добра комуникација, без никаков страв дека ќе можете некои финансии да изгубите, ќе можете овој внатрешен демон да го совладате. Јас ви посакувам голем успех и секое добро.